Да, ќе зборуваме за здравјето, ќе зборуваме за машкото здравје и ќе зборуваме за проблемите со простатата, кои што најчесто претставуваат проблем за возрасните мажи, се манифестираат со проблеми со мокрењето, ситуацијата често прогресува, односно проградира или како се напредува, за жал, и создава нови и нови проблеми, а велат дека во зима овие проблеми ги чувствуваат уште повеќе засегнатите. Затоа го поканивме Сашко Дрвошански, нутриционист, да позборуваме на оваа тема. Сашко, добро утро. Добро утро. Добре ни дојде. И дали е вистина дека токму во зима овие проблеми се поинтензивни? Да, точно е, во текот на зимата, мажите кои што веќе имаат проблем со зголемената простата, односно проблеми со мокрењето, имаат уште поголем проблем, односно уште почести нагони и потреба од одење во тоалетот и празнење на мочниот меур. Причините се должат на студеното време пред се, кога времето надвор е студено, генерално сите мускули во нашето тело се покрути, па на тој начин и мускулите што се во пелвичното дно, во долниот дел на стомакот се покрути и притискаат на самата простата и оттаму нагонот и потребата за мокрење се зголемени. Дополнително во текот на зимата циркулацијата ни е послаба, физички сме многу помалку активни, значи помалку се потиме и помалку ја исфрваме течноста од нашиот организам. Кога се наголемува течноста, исто така потребата од мокрењето е почесто и воопшто на студеното време нашиот нервен систем реагира така да предизвикува всушност почести сензации и потреба од мокрење, а кај мажите кои што веќе имаат проблем со ова, всушност бидејќи тие не можат лесно да се испразнат, целата урина да исече заради зголемената простата, ова се многу поголеми проблеми. Така. Во минатото се мислеше дека вообичаено овие проблеми со простата најчесто се јавуваат кај повозрасни мажи или највозрасните, така, над 60 години, мажи, да кажеме, над 70. Но гледаме дека се почесто мажи веќе од 40-тата година имаат проблеми. Зошто е тоа така? За жал, навистина, последните истражувања, дури што се правени и во регионот и воопшто на светско ниво, покажуваат дека веќе мажите над 40-та година почнуваат да имаат проблеми со простатата. Ако порано тоа се сметаше дека е, да кажеме, состојба или болест на машките во третото животно доба, сега, за жал, како последици на модерното живеење, границата е симната подоле. Научно е утврдено во истражувањата дека фактори од начинот на живот влијаат и тоа многу негативно. Стресот дека влијае многу негативно, односно го забрзува овој процес и всушност ги забрзува промените што се случуваат во простатата, што доведуваат до нејзино зголемување и проблеми со мокрењето. Лошата исхрана, односно многу токсини што ги имаме во воздухот и кои што ги внесуваме преку храната, исто така може да го забрзаат овој процес, така што како последица на тоа и се јавува состојбата кај помладите, меѓутоа и кај повозрасните, да кажеме, мажите над 60, 65, 70 години, каде што веќе се очекува, оваа состојба многу побрзо прогредира, односно многу побрзо се јавуваат оние компликации и поизразени симптоми кои што навистина им го нарушуваат квалитетот на живот. Така, проблемите се појавуваат, а многумина сметаат дека треба да ги игнорираат, нели, или не прават ништо со тоа, а има последици кои што може да се случат. Да, тоа е честа состојба, поготово кај нашите мажи на Балканот, да кажеме, се обидуваат да ги игнорираат проблемите, некако, нели, се учат да живеат со тоа, со честото мокрење, меѓутоа, од една страна, честото мокрење, односно неможноста ефикасно да се испразни мочниот меур, предизвикува будење во текот на ноќта, предизвикува стрес, хроничен замор, нервози, пад на имунитетот, меѓутоа, она што е многу важно, што навистина постојано апелираме, дека состојбата, рековме, е прогресивна и дека кога мочниот меур не може да се испразни во целост, дава можност за развој на бактериски инфекции, што може да го оштетат не само мочниот меур, дури да стигнат и до бубрезите, да се развиват камчиња во мочниот меур и самата состојба како таква. Значи, дури да ги тргнеме на страна тегобите со мокрењето, всушност е главен ризик фактор за појава на рак на простатата. Значи, состојбата е сериозна и затоа треба да се следи и да се земе соодветната поддршка која што е потребна за колку може максимално да се регулира функцијата на простатата, односно нормалното мокрење. Така, Натура Терапи има природно решение за ова, а во продолжение проследете какви промотивни пакети плюс подароци имаат за вас. Натура Терапи. Здравје од природата. Добро утро до сите умни луѓе кои веќе имаат препознаено моќта на Натура Терапи, но и до вас кои сте прв пат со нас. Доколку сте маж на возраст над 50 години, сигурно сте забележале дека ниските температури и студеното време уште повеќе ја изразуваат потребата од тоалет и често мокрење. Да, студот негативно се одразува на состојбата на зголемената простата, како и функцијата на мочниот меур. мускулите се покрути, се јавува поголема задршка на течности во телото и сѐ ова заедно со зголеменото седење, како и директната изложеност на студ, се причина кај мажите да се јави уште поголем притисок и болка во пределот на стомакот, потреба од ургентно мокрење и уште поголема тешкотија целосно да се испразнат. А нецелосното празнење не само што е причина за чести будења во текот на ноќта и хроничниот замор, стрес, нервоза и паднат имунитет кој доаѓа со нив, туку и можност за развој на уринарни инфекции и уште поголеми тегоби и болки при мокрењето. Зголемената простата е состојба која не треба да се игнорира. И секој вистински маж кој можеби одбива да ја прифати реалноста и потребата од поддршка треба да знае дека зголемената простата, кога се остава без заштита, носи најголем ризик и од развој на рак. Затоа не чекајте. Искористете ја поддршката која ви е достапна, сигурна и проверена. Над 10.000 мажи се ослободија од проблемите со простатата и мокрењето благодарение на Простатол Комплекс. Со него и вие ќе ставите крај на зачестеното мокрење, особено во текот на ноќта. Ќе ја вратите силината на уринарниот млаз и лесното и целосно празнење на мочниот меур. Со Простатол Комплекс ефикасно ќе се заштитите од инфекциите, болното празнење и ризикот од опасни компликации. За разлика од лековите, Простатол Комплекс поволно делува на потентноста и целокупното машко здравје. А денес за вас имаме одлична понуда која не се пропушта. Само денес, со сет од две пакувања Простатол Комплекс за истата цена од 2400 денари на подарок ќе добиете уште едно пакување гратис. Но и тоа не е сѐ. Покрај сетот од два плус еден гратис пакувања Простатол Комплекс, за истата цена од 2400 денари ќе добиете и подарок едно пакување екстракт од палма со палмето за уште побрзо смирување на проблемите со простатата. А за најбрзите 20 кои ќе се јават и нарачаат сет, следува и големо пакување со 90 таблети витамин Д3, заедно со бесплатна достава на целиот пакет. Затоа побрзајте, јавете се и нарачајте. Натура терапи. Здравје од природата. Продолжуваме со разговорот. Сашко, како комбинацијата на овие природни состојки може да помогне кај мажите со овој проблем? Сите состојки кои што се наоѓаат во составот на Простатол Комплекс се научно испитувани, постојат бројни клинички истражувања кои што покажуваат дека тие помагаат во одржување на доброто здравје и функција на простатата. Главна состојка е екстрактот од нискорастечка палма, кој што директно влијае на ензимите, односно практично го успорува тој процес на ширење и на раст на самата простата. Она што е многу важно, јас ќе кажам дека сите луѓе кои што веќе имаат зголемување на простатата, кои што имаат дијагнози, кои што можеби имаат терапија од урологот, таа терапија исто така делува на контрола на самиот процес и метаболизам на простатата, да се спречат несаканите последици како развој на рак. Меѓутоа, одговорно ќе кажам дека сите лекови што се препишани од уролозите не ги намалуваат симптомите, односно проблемите со зачестеното мокрење. Она што во Простатол Комплекс го имаме се растителни екстракти кои што делуваат антиоксидантски, значи ги штитат клетките на простатата, што делуваат антивоспалително, како е екстрактот од коприва, од семки од тиква, кои што всушност овозможуваат да се опушти ткивото, многу лесно и целосно да се испразни мочниот меур и понатаму на тој начин спречуваме можност за развој на инфекции, на воспаление и на сите оние компликации. Значи, 100% природен состав, а научно докажано делува дека не само што спречува понатаму простатата да расте, туку она што е најважно, мажите да се ослободат од ноќното, зачестеното и отежнето мокрење. Се враќа силината на уринарниот млаз и можноста лесно да се испразнат без да ги имаме сите компликации. Така, колку долго треба да се пие Простатол Комплекс за да Тоа е индивидуално. Она што е многу важно, да се кажам дека во период од само една до две недели првите придобивки ќе се почувствуваат. Значи, ќе се почувствува олеснување во мокрењето и можност многу полесно да го испразниме мочниот меур. И сега, овој пакет што го имаме како понуда, барем треба да се испијат три пакувања кои што овозможуваат едно целосно смирување на состојбата, значајни ефекти, да имаме подобра контрола над празнењето. Сега, зависно состојбата колку е прогресивна, зависно дали ќе почнеме кога имаме мали симптоми на 50 години, кога имаме големи симптоми симптоми и проблеми на 70 години, меѓутоа, она што е одлично и што советувам, секој маж треба барем неколку пати во годината да го користи, да речеме во период од по 2 месеци, затоа што за тој период значително се контролира и се смирува состојбата и самиот процес на воспаление. Доколку е состојбата многу прогресивна, тогаш препорачуваме да се користи постојано, долгорочно во одредена ситуација, меѓутоа, она што е основно пакет е барем 2 до 3 месеци во континуитет да се користи, за да ја смириме простатата и нејзиниот прогрес во растењето. Така, колку исхраната влијае покрај студеното време на овие проблеми да се интензивираат? Влијае исхраната, влијае конзумирањето на кафе, конзумирањето на алкохол, што во текот на зимата е многу поголемо, пушењето на цигари, стресот, реков дека многу влијае покрај исхраната. Значи, ние во исхраната, доколку внесуваме антиоксиданси, доколку внесуваме природни, да кажеме, билки, чаеви кои што делуваат антиинфламаторно, ќе помогнеме на простатата. Значи, не е проблем овде да престанеме ние да пиеме вода и течности, бидејќи на тој начин механички се чисти и се празни. Доколку ја имаме и поддршката со Простатол комплекс, ќе овозможиме практично, нели, полесно ослободување на урината и најважно е дека ќе заборавиме на сите оние, нели, ноќни станувања, нервози, будења, стрес кој што ни го предизвикува и кој што се рефлектира во целокупниот живот. Така, Простатол комплекс може да се пие и со редовната терапија за Апсолутно, препораката е дури и тие што имаат редовна терапија, без разлика за какви хронични болести, конкретно ако имаат терапија и за простата, добро е да се пие и Простатол комплекс. Еве ќе открием уште еден момент. Редовната терапија за простатата негативно се одразува на машкото репродуктивно здравје, односно на потентноста, на либидото. Меѓутоа, за разлика од тоа, Простатол комплекс многу поволно делува и може само да ги подобри и функциите во интимната врска кај мажите. Така, денес има промоција, плюс и подароци, па затоа проследете. Натура терапија. Здравје од природата. Добро утро до сите умни луѓе кои веќе имаат препознаено моќта на Натура терапи, но и до вас кои сте прв пат со нас. Доколку сте маж на возраст над 50 години, сигурно сте забележале дека ниските температури и студеното време уште повеќе ја изразуваат потребата од тоалет и често мокрење. Да, студот негативно се одразува на состојбата на зголемената простата, како и функцијата на мочниот меур. Мускулите се покрути, се јавува поголема задршка на течности во телото и се ова заедно со зголеменото седење, како и директната изложеност на студ, се причина кај мажите да се јави уште поголем притисок и болка во пределот на стомакот, потреба од ургентно мокрење и уште поголема тешкотија целосно да се испразнат. А нецелосното празнење не само што е причина за чести будења во текот на ноќта и хроничниот замор, стрес, нервоза и паднат имунитет кој доаѓа со нив, туку и можност за развој на уринарни инфекции и уште поголеми тегоби и болки при мокрењето. Зголемената простата е состојба која не треба да се игнорира. И секој вистински маж кој можеби одбива да ја прифати реалноста и потребата од поддршка треба да знае дека зголемената простата, кога се остава без заштита, носи најголем ризик и од развој на рак. Затоа не чекајте. Искористете ја поддршката која ви е достапна, сигурна и проверена. Над 10.000 мажи се ослободија од проблемите со простатата и мокрењето благодарение на Простатол комплекс. Со него и вие ќе ставите крај на зачестеното мокрење, особено во текот на ноќта. Ќе ја вратите силината на уринарниот млаз и лесното и целосно празнење на мочниот меур. Со Простатол комплекс ефикасно ќе се заштитите од инфекциите, болното празнење и ризикот од опасни компликации. За разлика од лековите, Простатол комплекс поволно делува на потентноста и целокупното машко здравје. А денес за вас имаме одлична понуда која не се пропушта. Само денес, со сет од две пакувања Простатол комплекс за истата цена од 2400 денари на подарок ќе добиете уште едно пакување гратис. Но и тоа не е се. Покрај сетот од 2 плюс 1 гратис пакувања Простатол комплекс, за истата цена од 2400 денари ќе добиете и подарок едно пакување екстракт од палма со палмето за уште побрзо смирување на проблемите со простатата. А за најбрзите 20 кои ќе се јават и нарачаат сет, следува и големо пакување со 90 таблети витамин Д3, заедно со бесплатна достава на целиот пакет. Затоа побрзајте, јавете се и нарачајте. Натура терапија. Здравје од природата.